Водата од градскиот водовод во Тетово е микробиолошки и физичко-хемиски исправна, информираат од Центарот за јавно здравје. Од мострите кои се земени петокот попладне се покажало дека водата може да се конзумира без претходно превривање, како што беше апелирано по зголемувањето на матноста во четвртокот. До заматувањето дошло заради градежните активности и приклучувањето на филтер станицата во водоводот. Се изведува и одредени активности горе на приклучување на филтер станицата за вода за пиење, која е во тек на изградба и во тек на завршна фаза, се вршеше нејзино приклучување кон постоечкиот систем за водоснабдување на градот Тетово. Во тој краток дел на таа интервенција, водата беше пренасочена по старите цевководи, кои одат према градот Тетово до градските резервоари, за да граѓаните не ја изгубат таа вода, да не биде целосно прекината, да може да ја користат за друга намена, за како техничка потреба. Меѓутоа, водата од старите цевководи нешто се заматила, ние тоа не го очекувавме и настана тој инцидент. Вакво заматување, откако се почнати градежните работи на Попова шапка, се случува во неколку наврати. Граѓаните деновиве реагираат и дека се почесто немаат вода, особено во погорните делови на градот. Од ЈКП информираат дека тоа е заради секојдневните активности од претпријатието. Периодов сепак се зголемува и издашноста на изворите. Сега има околу 300 литри во секунда. Доколку продолжи овој тренд, за кратко време воопшто ќе нема потреба и од ноќните рестрикции, кои сега се од 3 до 5 часот наутро.